Веќе информиравме дека три деца изгореа во пожар во Велес во местноста Вршник. Таму е Убавка Јановска. Убавка, кои се новите детали околу овој случај? Весна официјални информации се уште нема, се уште трае убидот на лице место. Значи присутен е јавниот обвинител, како што може одозде да видиме, најверојатно присутна и судска медицина. Те се одолжа или целата постапка, тоа се последните информации. Официални информации не можам да споделам, но јас ке ги споделам неофициалните информации кои што ги дознав од соседите, ако така може да се каже, бидејќи реков и предходно дека првите соседи на ова семејство се оддалечени од нив најмалку стотина метри. Тие пренесоа на новинарите дел од разговорите што успеале да ги слушнат додека крин техничарите поминувале покрај нив. Најтешка е информацијата дека децата се едве устајале да ги пронајдат, дека ги пронајшле јагленосани и дека тие биле гушнати едно со друго, значи двете постари дечиња, додека 11 месечното бебенце, значи и не можеле да го пронајдат од почеток, се до еден момент додека не открила некое делце од неговото телце под постарите дечиња. Гори се уште, значи чади, дими, целата таа собичка и се околу нејзе. Информациите се дека родителите Марина и Коле, значи излегле од својот дом. Сега веќе имам корекција на времето, бидејќи други соседи тврдат дека во 15:30 почнал да дими нивниот дом или нивната собичка. Веднаш била повикана противпожарната територијална единица, значи пожарникарите, и било побарано помош од итната медицинска помош. Не можел никој да влезе внатре, се додека не дошле пожарникарите. Значи, освен до овие три дечиња, мајката и таткото тука живеело и уште едно постаро братче, кое што исто така не било дома. Това што јас можам да го видам и што успеав да дирнам, значи, околу самата собичка, овој дим што се појавува и што не може да се угаси, всушност огнот, го предизвикуваат пластични шишиња. Станува збор за социјално семејство кое што најверојатно преживувало од собирање на пластични шишиња. Голема трагедија се случила попладне во Велес. Три мали дечиња се изгорени во пожар. Да подсетиме, станува збор за дечиња од 1, 2 и 5 години, така? И 5 години, да. Живееле во кукичка, практично составена од само една соба. Собичка, една соба во дол кој што го дели Вршник на два рида. Значи, они живееле, реков, во самиот дол. Во нивната куќа нема ни вода, ни струја. Тоа се информациите што ги дознав од соседите и се уверив од она што можев да го видам од една непосредна далечина. Живееле изолирано. Затоа велат соседите и дека немаат многу информации. Значи, они не остварувале контакти со првите соседи, реков, кои што се најверојатно на стотина метри од веќе крајот, ќе кажам, на градот. Тоа е тоа што можам вечерва да го споделам. Единствено успеав да контактирам со портпаролот на секторот за внатрешни работи од Велес, да побарам од него некаква информација, но тој не препорача кај јавниот обвинител. Јавната обвинителка Еделина пак рече дека може да соопшти само една реченица, тоа е дека во пожар во Велес се изгорени три дечиња. Благодарам, Убавка Јановска. Со нови информации те очекуваме во текот на утрешниот ден.